Рогови, крзно, парчиња од волнени черги седел од маската на странчинарите од Мокриево. А под неа, луѓе кои силно веруваат дека на овој начин ја чуваат традицијата, во чии дух раснел селскиот идентитет. Таков е Антонио Ташков, кој во целиот свој млад живот го сонувал денешниот ден, кога ќе ја навлече маската и ќе го игра познатиот танц со звонците. Јас за овој карневал може да кажам, датира уште од паганско време, нема пишен документи или податоци од кога датира. А јас, ако веќе зборуваме да се правам, од кога ми е потекнал меркот, тоа уште пред да се родам, бидејќи мојот дедо исто се маскирал, мојот прадедо, мојот татко, па сега ги јас. А исто интересно, за Мокриево сакам да спомнам не само денешниот ден како главен, како главна етапа од целото драмско одвивање, туку и деновите пред Сурва се интересни. Еден од најавтентичните обичаи е пиењето греена ракија од звонците на странчинарите. Малите деца со говорна маана се смета дека е доволно да ја допрат устата до звонецот и нивниот проблем ќе се надмине. Овде се присутни родители од цела Македонија кои што веруваат дека токму пиењето топла ракија од звонците ќе има лековита моќ и ќе им помогне во говорните проблеми на нивните деца. Традицијата е вековна, а манифестацијата е обновена последните децении. Еден од најзаслужните затоа е задолжен да биде и главен готвач на странчинарскиот ручек. Јас сум моментално во странство, да кажем, Швајцарија и секоја година, шом дојде крајот на декември, јас веќе сум растреперен за странчинарските игри. И се враќам тука, помагам на нашата организација, на нашата асоциација странчинарски. И значи моја улога е тука, јас од првиот ден, кога почне тоа да се кога направиме културна фаза, почнаваме да работиме со качамак. А качамак е традиција на странчинарите, не знам кога на стари времена сите странчинари се просили некој пат. Странчинарските игри секоја година се одржуваат на Василица. По старите велат дека во минатото секое мало имало своја група. Се среќавале и надигрувале или бореле меѓу себе за превласт на целото, односно кој во колку мала ќе може да собира просија, храна за сиромашните.